После изминати две години, сега и ова трета, сум среќен, задоволен што растеме како камп, што, еве, можам слободно да кажам дека веќе и децата го повторуваат своето учество. Голем дел од децата што беа во првите две изданија ќе бидат повторно присутни, а тоа сака да каже дека сме квалитетни, дека нивните очекувања се задоволени и сакам јавно да се заблагодарам не само на нив, туку и на нивните родители. Исто ќе искористам оваа прилика да и се заблагодарам на нашите верни партнери во сите овие три години и можам слободно да кажам дека доколку не се тие, тешко би можеле ние да го организираме овај камп на ова ниво кое што го организираме и да ги овозможиме сите овие услови на децата за да можат да се чувствуваат сигурно, удобно и да можат да напредуваат не само како спортисти, како идни спортисти на Македонија, меѓутоа да бидат сигурни и како она што им го пружаме како ракометен камп. Голема благодарност до сите присутни, благодарност до медиумите. Ние како градежна компанија во минатото градиме, денеска градиме, во иднината продолжуваме да градиме исклучиво квалитет. Сите тоа добро го познаваме дека Кире и во минатото и денеска остварува само резултати на терен. Огромно задоволство е што тука денеска сме собрани, покрај Голден Арт се собрани и другите, најдобрите, како што е Рехао, Алкалоид, Филип Втори, кои што сите се докажани во своите производи, во своите услуги. Од тука би сакал да упатам апел до сите кои што се инволвирани во организацијава на кампов. Имате максимална поддршка од нас како поддржувачи, да создадеме иднина на идните дечиња кои што ќе бидат нашата иднина во делот на ракометот. Голема благодарност до сите кои што се максимално вложуваат во таа насока. Ние како Голден Арт продолжуваме понатаму да градиме под мотото „Дом, не само стан“, од кој најголем бенефит имаат самите купувачи. Голема благодарност.